Унијата на советите на родители од основните и средните училишта во Битола преку соопштение денеска се огласија дека не се согласуваат со повикот да не се оди на настава в понеделник на 29 септември. Во нивната реакција велат дека жалосно е да се наметнува таква идеја на родителите и учениците, бидејќи основното и средното образование е задолжително и со закон регулирано, и додаваат дека на учениците им е местото во училишните клупи, а не да бидат инструмент за манипулација од било каков вид. Во својата реакција молат потполно објективно, а политички и нетенденциозно да се остават децата настрана од било какви намери и активности кои се поврзани со најавениот штрајк, бидејќи непосетувањето на настава во Македонија е казниво со закон. Местото на учениците е во училишните клупи, а правата се остваруваат со преговори на институционално ниво, а не со бојкот на наставата, велат тие. Како Унија на советите на родители не сакаат изгубените часови, учениците да ги надополнуваат во нивното слободно време и тие бараат учениците, родителите и наставниците да не се ставаат во шахмат позиција. Велат дека ќе ги поддржат наставниците секогаш, но не на штета на нивните деца, не на штета на наставно-едукативниот процес кој директно влијае врз формирањето на личноста.